И здраво мои претплатници, здраво на сите што не се мои претплатници и добро дојдовте во денешното видео. Знам дека вака сум затнат и не ме слушате баш нај-нај, дури јас не се осеќам баш нај-нај. Осеќате дека сум затнат, така? Да, осеќате, да. Јас се извинувам најпрво што не снимам таму, не знам толку колку време. Моментално е 8 сат, точно 8 сато. Јам спиено цела ноќ, тира видео. Така, сакам сега да видам поактивен, бидејќи ета имав некој обврски, ета болест, сега нешто малци имам некој грип и така. И че ја прим да кажам сега зашо ќе биде видео во денеска. Значи вака, денеска ќе правиме 5 работи кои ме нервираат при снимање. Направив 5 работи кои ме нервираат при тренирање. Беше првото видео што направив како 5 работи. Видов дека беше доста поддржано, затоа си реков зашто да не направам и уште едно видео. Ако се допадне, ќе направам и уште. Така да, може да започнеме. На прво место, кога некој ќе ми се убаци у снимање, тоа го, значи тоа го мразам највеќе. Например, те приметиле во клиповите, например, тато, и не знам, или некој деца кои ќе ми се убацат, например, за гейтвол, знаат, деца од мало кои ќе снимам, например, да ме приметат и да дојдат за да гледат. Се е тоа окей, ама мене ми смета тоа. Например, јас се бунам за некои ствари, например, ја не размислам на вас, да ви се обратам, туку размислам он какви реакции прави до мене. Тоа ме малце смота, тоа многу се нервирам. И тогаш ќе најдат да, не знам, да... да пискаат, да... Све шо ќе им дојде. На второ место, мислиш дека цел се снимаш, а у ствари главата ти ја нема во видеот. Мислам дека ова им се случува на повеќето јутубери, барем зборам на почетниците, оние што ја немат она ние камери што се кај што можете да се гледате самите се. Пример, сега ја 100%, може 95% валјда не се гледам пред да снимам како е што е, мислам дека се гледам па сега. На трето место ќе ми се исклучи камерата. Тоа ми е нешто, не знам, најсмрт. Тоа е исто како што го кажав второто, како да не се гледа главата. Само што се вика уште полош. Не вреди и после од таму да почнеш па пак да го снимаш некако не е интересно за снимање. Така да и ова многу ме нервира. И четврта работа осветлување. Осветлувањето ми е еден од најголемите проблеми, како што можете да приметите и аудиото, тоа сите го знаете, не овезе. Пример сега, седнав до прозор, ко пола светлина, колку пола од мене да го осветли. Не знам никако е осветлено, пошо не гледам. А седнам и мислам дека сум осветлен. Пошо мојата камера, ако не знаете, ја снимам со акциона камера, тоа е поразлично од сите камери. Да снимам од ќошов, тука може цела соба да фати. Например, други камери тоа не може да го направат. И тоа е наменета за спортски активности, не е наменета за не знам, за обично снимање, како што се ние професионални на камери. Така да, тоа беше за осветлувањето. И не кажа што е проблемот. Проблемот е у тоа што ја повеќе прозори. Пример, ја од овде сум осветлен, така. Но од друга страна имам уште 2-3 прозора кои од таму доаѓа светлина и се ствара некоја, и се ствара темнина која не е убава за гледање и не е убаво едноставно. Пета работа што ме нервира е тоа кога ќе видам прст на камерата. Прашувате се за каков прст зборам, сега ќе ви покажам. Ена ваков прст. Е ваков. Тука вака. Објаснам за тоа. Сега се чудите си викате каков прст, кога ќе снимате паркур, мислам кога ќе снимате нешто надвор и усори кога ќе снима некој. Например, ќе ме снимат некои другари и све ќе биде добро, ќе направам нешто екстра флип или не знам нешто со супер координација и на крај ќе видам дека е прстот и тоа како се нервирам, немате појма. Тоа беа 5 работи за кои што сакав да ви ги кажам што ме нервират при снимање мене. Краток е клипов, да. Ете ми текна една идеја така у 6-7 сат. И тоа би било тоа за ова видео, веќе доста ви го тупам. Сакате уште 5 работи овој тип на видео да правам, тогаш оставете лайк за поддршка и субскрајб, а ние се гледаме во следното видео, до тогаш поздрав!